Uči, uči, odit će gi pasiš godina kaj sokolec. Baka zapišel poetoso vardinsko poteklo Dragan Brajanovski. Ova univerzalna maksima je prihvatena kako autentična za žiteljite nova prekrasno podreveničko selo Vardino. Vardino je naselba što se naodja na krajnjot istočan del od opštinata Demirhisar, od opštinskiot centar oddalečena 4 km, vo dolината на Црна река, на низиниот излез од Демирхисарскиот Алтар. Селото се наоѓа на надморска височина од 660 метри, Атарот зафаќа простор од околу 9 квадратни километри. На него обработливото земјиште зазема површина од 240 хектари. Останатото е под пасишта и шуми. Во основа селото има мешовита земјоделска функција. За Вардино последно време се почесто се слуша епитетот на село што живее. Иако значително и селено, сепак последниве години миграционите процеси во Вардино како да стагнираат. Добар показ за тоа се се побројните новоградби во подножјето на селото. Изграден е нов водовод, улиците се преасфалтирани, електричната мрежа и уличното осветление се скоро целосно реконструирани. Моментално во Вардино живеат 263 жители или 64 помалку во споредба со 1994 година во македонско население. На околу 500 метри источно на селбата, нападените на селскиот трит во местноста Горна Црква, се предпоставува дека постоела средновековна населба, црква и некропола. Видливи се остатоци од струшена црква, околу која имало гробови градени од камени плочи. Меѓутоа, при изведувањето на градежни работи околу обновувањето на црквата, механизацијата уништила дел од овие археолошки обележја. Во апсидата на местото на честната трпеза се уште постои дел од вертикално поставен мермерен столб. На 1 километар северно од селото во полето, на десниот брег на Црна река, обработувајќи ја земјата, мештаните нашле повеќе гробови. Заради тоа, оваа местност го добила топонимот Плоча. Се предпоставува дека таму постоела некропола од доцна античко време. Во средишниот дел на селото, на самиот лев брег од селската Суводолица, лоцирана е селската црква што го носи името Свети Никола. Во црковниот двор се и гробиштата. Заштитник и патрон на селото е Свети Никола и покрај тоа што за селска слава вардинци го зеле Свети Маченик Талалеј, што се слави на 2 јуни, според новиот календар. Првично нивна слава бил празникот Свети цар Константин и царица Елена, што според православниот календар се слави на 3 јуни. Меѓутоа, во договор со соседите Единаковчани, кои исто така го имале за слава овој ден, вардинци славата ја поместиле еден ден порано, како што велат да можат едни на други да си појдат на гости. Малкумина знаат дека југоисточно од селото, како свој виден заштитник на селото, мештаните и Врдинското поле, на 1 до 2 километри воздушна линија, се наоѓа голема грамадна карпа што мештаните со векови ја нарекуваат Соколец. Ова неколку десетици метри висока карпа што со векови му пркоси на времето, најверојатно го добила името по многобројните соколови гнезда и присуството на многобројни ендемични видови птици. Зошто вардинци ги викаат летрици? Според народните сказанија, вардинци на летрик собирале полжави, печурки, па дури и тутун береле. Туку гледаш ни селото покрај Црна, подоловите, само летрици светкаат. Еден вардинец дури наплод некога заминувал за Битола, го побарал летрикот, па на излегување и го запалил. За вардинци уште ќе го чуете и прекарот вардинци без гајќи. Дека оделе без гајќи, први научили граиштани.